За реализација на програмата на Источниот плански регион, општините предлагаа програми кои ќе влезат во годишната програма за реализација. Од многуте предложени проекти, Советот за развој на Источниот плански регион одбра три кои се очекува да бидат финансирани и реализирани. Очекуваме таму во почетокот на февруари, средината, веќе да има и крајни резултати. Се работи за еден од проектите е изработка на техничка документација со сите фази, значи, и елаборати за изградба на колекторски систем со прочистителни станици во спортскиот туристички центар Зимски Пониква. Тоа е еден од проектите кој што е на приоритетната листа број еден. Втор проект е исто така регионален, а се однесува на изработка на целосна техничка документација и менаџирање на целиот проект од страна, нормално, на економски оператор кој што ќе биде избран за локални патишта од сите 11 општини кои што водат до историски, туристички, археолошки локалитети. Тој проект е со доста голем буџет, бидејќи се опфатени сите 11 општини. И имаме уште еден проект, а тоа е проектот за втора фаза од продолжување на колекторот, проект што го работиме во Чифлик со општина Пехчево. Првата фаза ја имплементиравме во текот на 2014 година и сега одиме на втора фаза. Источниот плански регион ќе работи и на нови проекти кои се очекува да бидат финансирани од ГИС-РЕД програмата за регионален економски развој на регионот во 2015 година. Услов е, значи, да имаме донесена програма за развој на планскиот регион 2015-19 година, да имаме усвоено, односно донесено акционен план за имплементација на програмата во 2015 и ќе одеме со, претпоставувам, во колку Советот изгласа, со два регионални проекти и два интрарегионални проекти. Вкупниот буџет што може да го добиеме е 60.000 евра. Седницата на Советот е закажана за 30 овој месец, ќе се одржи во општина Кочани. Во текот на утрешниот ден е закажана и првата интерактивна работилница со сите чинители од 11 општини, субјекти, кои што ќе ги дадат своите предлози, за да може конечната финална листа да оди на седница на Совет и биде одобрена. Наредната седница на Источниот плански регион ќе се одржи на 30 јануари во општина Кочани.